Согледувајќи ја потребата од приближување кон граѓаните и овозможување дел од нивните идеи да се реализираат, како и заради остварувањето на визијата на општината Кочани, се продолжи со аплицирањето и добивањето на проекти кои се од непосреден интерес за граѓаните. Во периодот од јануари до септември оваа година, општина Кочани до повеќе институции, меѓународни организации и невладиниот сектор аплицирала вкупно 35 проекти од најразлични области со вкупна вредност од околу 3 милиони и 100 илјади евра, од кои повеќето се досега одобрени во вкупна вредност од околу 2 милиони и 300 илјади евра. Реализацијата, според информацијата од општина Кочани, е во тек. Во оваа вредност на добиени проекти не се пресметани и средствата во износ од 6 милиони евра одобрени од Владата на Република Македонија за проектот за изградба на брана на Оризарска река и 17 милиони и 400 илјади евра наменети за пречистителна станица. Според извештајот од општината Кочани, во тек на реализација се 13 проекти, меѓу кои секако се и проектот за изработка на урбанистички план на село Прибачево, за заштита на животната средина, за одржлив развој на туризмот во спортско-рекреативниот и туристички центар Пониква Носоковските планини, асфалтирањето на дел од планираните 10 улици во градот и населбата Оризари, потоа собирање на отпадоци за цврст отпад во земјите од Југоисточна Европа, изградба на патишта и паркинг простори во спортско-рекреативниот центар Пониква, како и на проектот Осогово, препознатлива туристичка дестинација и регионален планински центар. Ова јасно укажува дека дел од 13-те проекти кои се одобрени се во тек на реализација и истите се очекува да завршат до крајот на оваа календарска година.